Почитувани студенти, членови на студентско събрание, оние кои треба да го водат процесот на организација на студентите на Билгород университет, ми е драго што сте овде. Треба да поздравиме Министерството за образование и наука Мила Царовска, што во вакво време најде време да дојде на университетот, за да презентира некои од тимот кои дојдоа на Министерството за образование, со нашим прашањем во делот на студирањето на студенти. Прашањето на стандардот на студентите, јас како го гледам, може че само да ме интересира и министерката, дека тоа е право, дека тоа не е нешто што некому, некој мисля да го прави или да не го прави, него тоа е право на студентите, од секој го имали тоа право. Јас сум 41 годин на университет, на високото образование, може дека сите немате ни толку години, на половина сте годините, веројатно. Тоа студентите секој го имали тоа право, независно во кој систем бил тоа. Дали е тој систем во тој што сметавме дека е тако како што е, или во овој систем правото на студентски стандард е неприкосновено право на студентите да го имаат како право. Вие, ако слушате моите излагања, секој што шнува за тоа и завршуваат от тоа университет, се ваше ви прибаѓа на вас. Немојте да мислите дека е на мене или на професорите, тоа не е така. Нити че има университет, не че постои университет ако нема студенти, тоа ќе биде некоја научна установа, која не мора да прави високо образование. Затоа реков, немојте во вашите органи, што ги имате како студентски органи, да бидите, да кажем, што мислам дека дали ако нешто побараме е грешка или не е грешка. Барајте тоа што ви следува тоа што треба да го имате. Студентски стандард е основено право во делот на студентите да имаат добар стандард. А државата, преку своите органи и министерство, треба да си најде начин да го доведе до стандард на студентите, ако сака да има високо образование. Затоа реков кај мене, че најдете секогаш поддршка во вашите барања и права во поглед на стандарда што го имате. И во поглед на условите на студирањето. Условите на студирањето на университетите треба да ги прилегат на времето во кое студирате. Не може да имаме учебник пред два века, а да даваме знаење кое ќе биде за применливо за векот во кој живеете пред 21 век. Затоа реков ја дека ја поддржувам министерката во нејзините активности, таа има отворен пас во нашето университет во поглед на нејзините залози, во поглед на стандард на студентите, во поглед на условите на студирањето, на квалитетно образование на студентите, да можат своето образование да го употребат во живот во кој доаѓа. И мислам дека таа го разбира тоа прашање и затоа доаѓа на университет да промовира активности во делот на студентскиот стандард и во делот на стипендирањето на студентите. Прашањето на стипендирањето е исто важно прашање во делот на обезбедување на средства на студентите се чувствуваат независни од тоа. Не може сите да имаат средства, некои имаат повеќе, некои имаат помалку, тоа е така со системата. Затоа реков дека прашањата се важни, искористите го присуството на министерката овдека, поставите прашање за кои сметите ги треба да поставите и барате одговори за тоа што дека сте го право, а бидете сигурни дека секој сте го право. Ние не сме го право, ние оставите од нас, вие сте го право. Вас ќе биде иднината на оваа држава, вие ќе ја водите од државата и вие треба да видите тие што треба да имате критичко мислење кога она се случува во државата. Најнапред би сакале да изразиме огромна благодарност до Министерството за образование и наука, начело со министерката Мила Царовска, кои што ги слушна и разгледа нашите барања, а при тоа и огромен дел од нив прифатија и одобрија. Исто така сакаме да изразиме огромна благодарност за соработката меѓу нас студентите и Министерството за образование и наука. Конечно, нашите права, желби и барања се слушнати и задоволени. На наше барање има зголемување на стипендиите за сите студенти. Министерството за образование и наука на наше барање го започна аплицирањето за остварување на правото за субвенциониран студентски оброк, со која значително се унапредува студентскиот стандард преку доделување на финансиска поддршка во месечен изнес од 2400 денари за 9 месеци во годината. За субвенциониран студентски оброк може да аплицираат сите редовни студенти на додипломски студии на државни и приватни високообразовни установи кои се државјани на Република Северна Македонија. За крај, во името на сите студенти, ви се заблагодаруваме што присуствувате и се надеваме на идни соработки и на идни среди. Најпрво благодарам за можноста да бидам на оваа средба со студентите и да заеднички кажем коите на полите кои што се прават да се подобри студентскиот стандард и ученичкиот се како паралелно го работи. Вие како ректори, како университет, навистина не подржувате во сите процеси и јас се стигнаш ви благодарам за тоа, затоа што е значено за заеднички и партнерски постигнуваме резултати кои што сепак се во интереси на државата и на студентите кои што се денеска во универзитетите. Како Министерство по барање на сите собранија на студентите,
во државата, добивме писмо само со станав министерка, во кое што беа укажани неколку работи кои што ви се значени да се направат истино. А тоа беше зголемување на стипендиите, отварање на докторски и магистерски студии во државата, да се стипендираат, и третата работа беше реализација на студентски оброк. Мислам дека сите овие три работи кои што беа запишани таму, стартуваат со оваа учебна година. Стипендиите ги зголемивме некои за 80%, некои за 50%, зависно затоа што имате различни нивоа, од 3000 до 4000 динари беа стипендиите до денеска. Сега се изедначени сите стипендии и се покачени на ниво на 6050 динари. И сите студенти во државата имаат можност да апликираат за субвенциониран оброк, кој се 2400 денари. Оваа година субвенционираниот оброк нема да оди преку картички или преку купони, туку се оди директно на вашите трансакцијски сметки, заради тоа што е пандемија и не сме сигурни дали дел од рестораните, маркети ќе останат отворени и не сакавме да тоа ви прави дополнителен притисок, туку да ги имате финансиските средства на располагање и апелираме да се искористат навистина за здрава исхрана, затоа што можноста за контрола оваа година е сведена на минимум. Од наредната учебна или студентска година ќе имаме поинаков пристап, што ќе има ограничување на продукти кои што се здрави. Значи, сепак сумата ќе остане исто или ќе се зголемува, но ограничувањето ќе биде на продукти кои што значат здрава исхрана за вас. Стипендиите кои што се нудат, секако се со оние критериуми кои што беа поставени и предходно за студентските стипендии. Објавен е конкурсот и за високо, за втор степен и за трет степен студии. Стипендирањето, ве молам да ги погледнете, доколку имате дилеми или прашања за аплицирањето, ако има тука некој кој што има интерес за втори трет цикл, слободно да ни се обратите како министерство. Аплицирањето за студентски оброк е електронски. Доколку немате можност да го направите или нешто имате проблем, можете и во министерството да дојдете, ние даваме техничка поддршка директно за електронско аплицирање од самото министерство. Се со цел да немаме студенти кои што нема да го остварат правото затоа што не успеале да аплицират. Гледам дека бројот се уште не е до половина, затоа апелирам до сите кои што и ги раководат студентските собранија да ги мотивирате студентите. Ние сакаме да до крајот на август заврши аплицирањето во првиот рок, за да првата исплата биде некаде до 5 октомври, секако дека имаме и во текот на септември и октомври оние кои што ќе запишуваат година подоцна, ќе имаат можност да аплицираат, но главно сите студенти кои што денеска имаат услови или исполнуваат услови за аплицирање, мотивирате ги до 31 август да ги завршат своите апликации. Во наредниот период сметаме дека треба заеднички да работиме и на други младински политики и токму затоа сме во подготовка на нов закон за младински стандард, каде што сите овие права кои што ги остварувате од различни закони, различни системи кои што постојат во државата да се обединат на едно место и да понатаму се знае дека тој закон им служи на младите и од тука ги влечат своите права. Ќе биде поедноставно, но сметам дека и на тој начин и секој студент ќе ги има информациите навремено што му следува и на кој начин треба да си ги ствари правата. Вие сте иднината, но и сегашноста на оваа држава. Се што имате како прашање, како дилема, како сугестија, како критика кон она кое што го работиме денеска, независно во кој ниво на образование, ве молам низ вашите структури да го испраќате до Министерството. Како што покажавме дека досега не само што ве слушаме, туку и реализираме она кое што го барате, така ќе продолжиме и понатаму. Јас не ви би оземала повеќе време, ова беше она кое што сакав да го споделам со вас, да ве мотивирам да аплицирате, но сега би сакала во вториот дел да ве слушнам вас, што е она кое што може би не чини и што е она кое што може би треба заеднички да продолжиме да го правиме. Па повелете. Веќе за обновувањето за да, тие што поднесуваат првпат се поновите услови, но во секој момент може да имате откажување и повторно аплицирање. Постои можност. Искористите ја министерката, прашајте тако и работа што интересира се. Не мора да биде толку конкретни прашањата. Прашајте, искористите ја. Не можеме да добиеме кога сакаме. Може. Може. Може ли јас? Повелете. Ке се преполават ли партиципациите за студентите со, од семејства со самохрани родители?
Тоа не е во надлежност на Министерството, универзитетите се автономни, видов дека УКИ им објави без самохраните, мислам, без одредени субвенционирања на самохраните, но мислам ја променија одлуката. Но тоа сепак е во надлежност на секој универзитет. Топло им е. Јасно е се, сите вие тука аплициравте за субвенционира, немаше проблем технички. Се беше окей со апликацијата, да. Добро. Сега ќе има спарување на вашите податоци со УИП и со Агенција за вработување и очекуваме да нема пречки при реализација и да првата исплата стигне 5 октомври некаде. Стипендиите се исплаќаат на време, така? Цела учебна година беше на време? Да, месец за месец бе. Добро, така, таа динамика ја воспоставивме во декември минатата година и мислам дека успеваме да се задржиме во рамки на тоа што ви следува, да не ви исплаќаме два пати годишно стипендии, туку да тие служат стварно кога им е времето. Ако има други некои проблеми, кажувате за кои што ние не сме да кажеме свесни, може би затоа што едно е кога ги гледате работите одгоре, друго е кога директно очекувате да нешто ви се оствари како право. Бидејќи ви се отворени постдипломските студии и докторските студии со поддршка од државата, од Министерството за образование и наука, со квалитетни стипендии, тоа не се лоши стипендии. Се разбереме, имало и порано такви активности и ова се многу поголеми парни што ја давало државата пред 30-40 години. Затоа реков дека може би треба да побарате од Министерството да излезот од тие студенти, они ќе бидат стварно топ, да државата има начин да ги да даде можност на университетите да ги земат университетите. Значи да не испадне дека ги земат некој друг после. Затоа реков, направите такви притисоци кон Министерството, да тие што бидат, има, видите, реалността е таа, има некои се добри, некои се подобри, некои се најдобри. Ние како универзитет треба да обезбедиме можност да тие што се најдобри бидат најдобри, не да бидат најдобри квази најдобри. Него оние што се најдобри стварно да бидат најдобрите. И тие најдобрите не е лошо да ги испуштаме, не е добро да ги испуштаме од државата да не отидат надвор. Не значи дека некој нема да не отиде, не отиде, кој вика дека не, може би е добро да отиде. Меѓутоа, да се најдат инструменти со кои лесно ќе пристапите на универзитетите. Полесно, многу полесно се пристапи на универзитетите. Може би не ни толку да кажеме процедури комплицирани, поедноставно да се пристапи на универзитетите, барем во влезот. Па потом, здрави живи да бидеме натек. Тие се добри ќе останат. Барат и такви некои можности. Притискате го Министерството. Ако не барате, нема да добиете. Тоа е вистина. Ама затоа си направи една младинска политика. Да. Си ја испрати, ја споделе и добро што сите обединето, заедно сите универзитети, и тоа беше многу силно. И затоа сметам дека ако такви документи продуцирате и мене ми давате сила понатаму да се борам за остварување на тие права, затоа што само така можете да постигнете подобри резултати за самите вас. Ако... Министерката е на млади години, притискайте. Може да издржи притисок. Видовме. Притискайте на млади години. Добро. Ако немаме други прашања да затвараме. Вие да. Се срамат. Е, па добро сега, така се срамат. Не знам вие ако имате да ги посетите времето, со нешто. Пандемијата ги извади од системот, тоа е факт. Сега ќе се вратите и вие со физичко присуство? Некои делови да. Да. Некои делови да. Вие бевте со хибридно и лани, и оваа година. Оваа година, да, ама испитите ќе бидат процена на професорите и на барањите на студентите. Ако бараат, ќе бидат обезбедни протоколи, бидејќи некои сметаат дека недоволно се изяснуваат низ системот. Некои сметаат дека можат поинако да кажат во тета-тет. Ќе бидат земени во предвид сите барања нивни во тој дел, да. Единствено за странците не ќе може да го решиме тоа прашање, бидејќи тие треба да влезат во државата. За нив. Тоа е малку комплицирано прашање за странците. Фала ви уште еднашка на соработката, на можноста да бидеме еве денеска на оваа средба и се гледаме многу скоро. Ви посакувам многу успех во наредната студентска година и да сите заеднички успееме да направиме една подобра атмосфера за учење во државата. Ви благодарам.